Со задоволство слушнав денеска оваа вест дека за еден квартал имаме 0,5% намалување на невработеноста, тоа е за вториот квартал од оваа година, за периодот април, мај и јуни, што во однос на истиот квартал минатата година е намалување за 2,8%. Значи, втор квартал оваа година со втор квартал 2015 намалување за 2,8%, или некаде во број на вработени е 21.000 ново отворени работни места, што ќе се согласите, за една година е прилично сериозна бројка. Ова е значајно од повеќе аспекти, а особено што се случува во период кога земјата се соочува со специфична политичка криза, и тоа беше баш во месеците на нејзиниот тек, кога на два пати се одлагаа изборите. Како и да е, важно е дека мерките што се преземаат од страна на државата, од страна на владата и што се преземаа во минатото, ги даваат потребните ефекти и се отвораат се повеќе нови работни места. Направената добра бизнис клима е многу значајна и таа е предуслов за се друго што се правеше да даде резултат. Она што е исто така значајно е што заклучно со овој резултат и со оваа објава на намалување на невработеноста за 0,5 за само еден квартал, сега веќе невработеноста е 24%, беше некаде околу 38% кога ВМРО-ДПМНЕ ја презема владата во 2006 година. И бројот на ново отворени работни места е 160.000.